А ова утро на дневен ред конечно е наубава тема. Обично на дневен ред зборуваме за проблеми, за политика, за општество, за сето она што ние секојдневие, а сега ќе зборуваме за спортот со причина во се зимските олимписки игри. Мој бака личен некаков впечаток дека можеби не толку атрактивни за гледање како во некое наше време, зборам во Македонија, а не и зимските спортови генерално не ни одат изминативе години. Но зошто е тоа така? Дали Македонија има потенцијал да биде олимписка нација за 10, 20, 30 години, дали е потребна некаква посебна стратегија, но и за сето она што се случува во македонскиот спорт, особено во инфраструктурата, особено младите и спортот. Зборуваме со првиот човек на новото Министерство за спорт, Борко Ристовски. Добро утро и добре дојде во утринската насител. Добро утро, благодарам на поканата. Како е да се биде министер во ново министерство? Па добро, зависи која ви е целта кога сакате, кога станувате министер. Дали сакате да бидете проформа или сакате да работите и да бидете успешен. Јас ми е останато тоа од спортските денови дека и го кажувам тоа, некои го сваќаат, некои не го сваќаат, меѓутоа ја немам друг избор освен да бидем успешен. Така да тоа ми е модото под кој се водам и доста напорно, доста жртва треба. Меѓутоа како и да е, јас сум навикнат на тоа, затоа што кога сакате да бидете успешен спортист мора да жртвувате многу работи, така да во истиот случај сега е така. Сега сакате да успеете, мора да жртвувате дел од својата приватност, своето време, својот комодитет, што е најважно, така да. А другите колеги министри како ве гледаат? Дали нели другиот министер за внатрешни, министер за надворешни работи, министер за спорт или подеднакво сите сте застапени? Па не. Знаеш како во наше време физичко беше физичко, ама историја е историја. Па добро, не, генерално сите колеги министри се нормални луѓе, нормална е комуникацијата, така да никој не гледа повеќето се остварени во надвор политичкиот живот или политичкиот свет, така да горе-доле се нормални односите, сите сме нормални луѓе кои што си имаат земено како голема обврска функцијата министер, така да нема некои големи разлики. Нормално одредени министерства се одговорностите поголеми од другите. Меѓутоа, како и да е на крај на денот, сите сме луѓе, да се биде човек е многу поважно тоа да се биде министер, директор или што и да е. Добро, со само тоа што премиерот го отвори во ново министерство, покажува дека сака да спортот биде дел од владините политики и дека сака спортот да биде, нели, рамо до рамо со сите други ресори. Не знам, сега министерот дали има време да гледа Олимпијада, дали нешто фати некој спуск. Гледам колку што можам да фатам. Најчесто кога ќе се приберам касно дома, гледам хокеј. Фатив хокеј и ги фатив делот од нашите спустови на нашите скијачи кои што ги има, така да во рамки на времето колку дозволува тоа го пратам. Да. Сега претпоставам ги следиш оние коментари. Ти на своја кожа имаш осетено дека во Македонија има 2 милиони селектори, сите се разбираат во се, особено кога е спортот во прашање. Нас олимпијадите не ни се некоја јака страна, реално, иако имаме нели и медали. Имаме ние Македонски олимписки комитет, тие се грижат за нашите представници на олимпијадите, но претпоставувам дека имаш многу размислувано и како човек, како спортист, подолгорочно да бидеме подобри на олимпијадите. Постојат ли практики во Европа и во светот како во некој спорт се вложува и да речам 3 спорта тука ќе вложуваме? Вака ќе направиме. Може ли Македонија да биде олимписка нација ако сме мала земја? Па видите, треба да почнам малце во спортот мора да бидете искрени, брутално. Да, многу е сериозно прашање и многу честен за да успеете, ако сака да има резултати. На некој тоа ќе му се допаѓа, некој нема да му се допаѓа, на некој помалку ќе му се допаѓа, некој повеќе му се допаѓа, меѓутоа секогаш мора да се кажуваат работите како што се, за да одите напред. Веројатно и во сите сфери на функционирање така, меѓутоа во спортот е посебно затоа што резултати се тие не можете нити да ги минимизирате, нити премногу да правите од нешто глорификација, да. Јас имам кажано пред многу години дека кај нас проблемот е институционален, а тоа е Олимпискиот комитет кој што е па во изминативе десетина години кој што треба да биде една капа на сите спортови во државата, меѓутоа кај нас ситуацијата е обратно. Олимпискиот комитет релативно или катастрофално слабо се менаџира и оваа гарнитура, меѓутоа и претходната гарнитура. Зашто е тоа така е тема на анализа.
која што ние ја правиме во моментот и по завршувањето на Олимпијадата ќе излеземе и со наш став за тоа што се правило, што се прави во Македонскиот олимписки комитет година. И што не се прави, бе? Па очигледно е дека ништо не се прави, затоа и ние почнавме една нов начин на финансирање во спортот, државата финансира, меѓутоа почнавме и да финансираме поединци кои што се од поединечните спортови, кои што директно ги добиваат средствата, а се талентирани спортисти кои што можат да фатат или да со поддршка да фатат норма за да отидат на Олимпијада, а не да одат со wild карти, така да еден од стипендистите е скијачката Јана Транс, која што на жалост два пати не успеа да ја заврши трката. Не знам, Ѓуретановиќ, тоа е Бобан Илиовски кикбокс кој што беше светски шампион, не знам кои се тука сега поново и браќата Рустемовски кои што освоја медал на европското првенство и на сребрен медал на светско првенство, така да пробуваме да во тој дел ги финансираме поединците, меѓутоа мора да се разбере дека Министерството не е Олимписки комитет и ние можеме да ги финансираме, меѓутоа се со една цел да тие спортисти мора да имаат достоинствени примања за да успеат. Мора да сите да сме свесни дека спортот е скапа играчка и дека секој еден спортист ќе може да биде успешен колку што ќе вложи во себе. Тоа е исхрана, медицинска нега, спортски масажи, тоа е све начин на живот кој што еден спортист треба да го практикува доколку сака да успее нормално. Така да ние во тој дел вложуваме и сме за почеток задоволни од тоа како оди соработката, меѓутоа сега влагаме веќе во втора година на финансирање, што ќе каже дека ајде првата да ја земеме како некој си начин на приспособување, меѓутоа веќе од оваа година и од следната ќе почнуваме да бараме резултати. А тие резултати значат во превод дека секој еден оној во кој што државата вложила одредени средства мора да покаже одредени резултати, за да се оправда логиката на финансирање, нели? И секој оној кој што нема одредени резултати да исполни, кои што се зацртани пред почетокот на финансирањето, ќе биде нормално тргнат од листата и ќе биде надополнета со некој друг кој што во меѓувреме надоаѓа. Така да мислам дека тоа е еден начин кој што ние како министерство и како држава можеме да помогнеме, меѓутоа главниот збор треба да го има Олимпискиот комитет кој што гледаме дека е во една состојба кај што последниве две олимпијади буквално се оди туристички и нашата делегација изгледа се само непристојно, на жалост. Баш туристички, да. За како сме тргнали ќе нема ни знамето кој да го носи. Мислам толку малце со тие wild карти, мислам се оди да мислам па не е само тој дел, ајде за момент да ги тргнеме резултатите на страна и тие wild карти, меѓутоа кога ќе видите, ќе направите паралела како изгледа една репрезентација, било која репрезентација земете, како изгледа нашата, како се облечени, кој тип на опрема добиваат. Значи, како и се во животот има квалитетна опрема, спортска и помалку квалитетна и неквалитетна. На жалост, јас сум преку спортот добар познавач на се она што го носат нашите олимпици. На жалост, тие спортисти без разлика што се отидени со wild карта не заслужуваат да носат и да изгледаат така како што изгледаат. Најпрво не репрезентативно, па потоа може да зборуваме и за резултатите, меѓутоа гледате дека нашата делегација не изгледа ни олимписки не изгледа во најмала рака. Има информации дека е добиена опрема која што на повеќето име промашен бројот, значи ако некој носи L даден му XL, ако носи XL даден му L, така да тоа се работи кои што покажуваат за работата или за неработата на Олимпискиот комитет, кој што пак ќе повторам ќе биде тема на анализа во наредниот период кој што следи и мора да се научиме дека во оваа држава без разлика кој на која позиција секој мора да сноси одговорност затоа што позицијата не е од Бога дадена, таа е позиција, носи одредени привилегии, меѓутоа носи и големи обврски и што е најважно носи одговорност најпрво према граѓаните, па према јавноста, а понатаму и према самите себе. Така да сите ние мора да носиме одговорност за сите наши постапки, работа или неработа што ја правиме.
Значи ќе биде интересно во периодот што следува. Тоа сакаш да кажеш, така? Добро, по анализи ќе биде. Добро. Добро, но ајде да малце пред да зборуваме за што се е направено во овој период за спортот во Македонија. Уште едно прашање поврзано вака општо, да речеме во Македонија има неколку спортови кои што прв ракометот, еве во фудбалот, кошарката некогаш се позастапени или каде што да речам условно кажано имаме повеќе шанси да се тркаме со европската и со светската елита, иако да ги споменеме ние поединци кои што по некакви спортови како што е таеквондото на пример имаат успеси. Бидејќи сме мала земја, мала економија, дали се размислува за развивање на некои спортови кои што кај нас не се толку, да речам, доминантни, а се по економски сплатливи за дечиња да може да се дозволат да тренираат, да не е скап спорт, така натаму, дали сте размислува тој поглед да некои спортови буквално заживеат во Македонија? Не знам на кои конкретно спортови мислите да се заживеат. Министерството за спорт и државата функционира, финансира буквално се што гледате од спорт во Македонија. И од оние турнири кои што ги гледате, кои што се играат, буквално сите се поддржани и финансирани помалку или повеќе од државата, така да за разлика од околните држави, ќе кажеме на компарација, на пример Србија не финансира директно во спорт како ние. Ама имаат резултати многу поне. Затоа велам, дали можеби не да се финансираат сите спорти, тука се, бидејќи сме мала земја, се фокусира на 5-6 спорта каде што имаме таленти, млади и таму да финансираме. Таков е и нашиот начин сега, значи ние ги поделивме спортовите. Например, многу важно да се каже дека спортовите мора да се поделат на олимписки и неолимписки спортови. Оние кои што се олимписки имаат сосема друга тежина од оние кои што се неолимписки. И мора да се направи таа една градација дека олимписките спортови имаат далеку поголема тежина, многу е потешко да се освои медаља на олимписки спорт отколку неолимписки спорт. Двете се тешки, меѓутоа олимпизмот е нешто сосема друго и нешто највозвишено во спортот и се она што треба да го представува спортот, така да ние успеавме да направиме некоја градација, меѓутоа пак ќе повторам, не е убаво одеднаш да правите реформа на сечење ова може, ова не може, затоа што на крај на денот има и во двата случаи има дечиња кои што се бават со тој спорт, има луѓе кои што рекреативно се бават со спорт и мора да се внима, меѓутоа направивме една градација на спортовите кои што некои од федерациите не може да ја прифатат реалноста, меѓутоа резултатите се единственото мерило кој што укажува тоа е дека ракометот е спорт број 1, подкрепен со големи учества на сите големи надпреварувања европски или светски во последниве 15 години. Друга репрезентација ние таква немаме. На жалост, така да го класифициравме спортот, ракометот како спорт број 1 во државата. Кошарката ни оди на жалост, на големо жалење во надолна линија веќе повеќе години. Сега ќе видиме новото раководство на федерацијата со новиот селектор дали ќе успее да направи некој нов преокрет, да видиме дали ќе може повторно да се дигне нацијата и се обедини околу кошарката и да што е можно повеќе дечија повторно се вратат да се занимаваат со кошарка и да тренираат. Фудбалската федерација, новиот председател исто така прави работи одлична работа, мислам дека и таму работите се придвижуваат на многу позитивни работи, се искорени корупцијата која што е многу важна и е застапена, морам да нагласам, во сите пори на општеството, па така и во спортот. Меѓутоа беше и федерацијата фудбалска под голем корупцијски скандал. Мислам дека и таму работите полека се доведуваат во нормално треба време. Не може нешто што е уништувано системски 10 години за 1-2 години да веднаш покаже резултати, меѓутоа позитивни се придвижувањата. Новиот председател на Ракомна федерација го продолжи континуитетот на работењето, стабилна федерација, така да ние ги направивме тие градации на федерации на кои државата ќе ги финансира повеќе од другите. Тоа е во колективните спортови, во индивидуалните спортови пак ќе кажам ги поделивме спортовите на олимписки и на неолимписки. Олимписките добиваат далеку поголема помош од неолимписките и ги финансираме индивидуалците кои што ви напоменав преска, го заборив и Дејан Ѓорѓиевски, нели, од таеквондо, кој што е еден од нашите најдобри спортисти кои што оваа држава го има освоеш на медал, така да се обидуваме да направиме да сите тие спортисти индивидуални, олимписки и неолимписки ги ставиме на една листа на спортисти кои што државата ќе ги
помага и ќе ли финансира поединечно на страна од финансирањето на нивниот спорт. Борење, порано во Југославија, независна Македонија, борење беше топ, некако кој да го не што се случува, не знам. Така е, управо сте. Имавме неколку состаноци со претседателот на Борачка федерација. Она што јас го побарав е да се почне и нормално во консултација со претседателот, да се почне од најмладите категории. Значи, ние не може веднаш да бараме резултат во сениорски категории. Мора да почнеме од базата, тоа се младинските децата и младинските и кадетите надпреварувачи, така да веќе државата Македонија беше организатор на Европско првенство во борење во Македонија, кој што беше поддржано и финансирано од Министерството за спорт и од државата. И мислам дека тука треба да се направи, затоа што не можете да направите и да привлечете млади деца се бават повеќе со некој спорт доколку не го испромовирате тој спорт. Така да почнавме од таму, ќе видиме како ќе заврши. Државата од секогаш имала борење, меѓутоа секогаш борачите биле 90% странци, не биле македонски борачи, така да увезени сега има некои такви најави, меѓутоа ќе се трудиме да тој процес го минимизираме или доколку дава пасош и државата тоа да бидат наистина квалитетни спортисти. Така. Оно што е за поздрав и оно што можам да го видам од вашето досегашно работење во новото министерство, што сте фокусирани на спортска инфраструктура, многу се направи, зошто токму тука е фокусот? Па многу едноставно, не може да правиме резултати доколку нема спортска инфраструктура, не можем да барам резултати од ниедна федерација, ниеден спорт доколку не возможиме барем основни услови за тој спорт да се развива. Мора да има спортски сали, мора да има затоплени спортски сали, мора да има спортски терени каде што ќе се развиваат спортовите, така да направивме навистина многу. И мислам дека инфраструктурата е основата на развој на секој спорт, па потоа доаѓа вложувањето, тоа ни е во втора фаза ставено, значи прво спортската инфраструктура, па вложувањето во тренерски кадар кој што ќе биде увезен да едуцира македонски тренерски кадар кој што тие потоа ќе продуцираат млади таленти и тие ќе стануваат професионални спортисти и ќе носат успех. Значи процесот е тој по кој што треба да одиме, меѓутоа без инфраструктура не верувам дека може да се направат резултати. Вие може да го однесете и како еден пример, најдобриот тренер во било кој спорт, ако го однесете во ладна сала, во сала каде што нема основни услови за тренинг, мислам дека е безпредметно да се барат резултати од човек кој што да оплатите илјадници евра, ако нема основни услови за тренинг, не може ни да испорача никакви резултати. Така да направивме многу, не чека уште многу работа, навистина. Одлучив да ги завршиме и сите оние проекти кои што беа почнати од претходната влада, иако беа само на почеток, меѓутоа одлучивме да ги завршиме затоа што на крајот на сепак тоа се државни пари, јас немам право да одлучувам и да стопирам нешто за кое што, иако не се согласувам со дел од тие проекти, затоа што се преплатени, прененаменски потрошени се пари, меѓутоа имам обврска како човек кој што сум заложен спортот да тие проекти ги завршиме сите оние базени кои што беа почнати пред 5 години. Базен се гради за 12 до 15 месеци. Претходната власт го градеше 5 години и беа на 20%. Ние сите базени се завршени, дел од тие се пуштени во употреба, дел се технички заради поврзување со водовод во тек, меѓутоа важно е дека успеавме заради одговорност пред јавноста да ги завршиме тие базени и да почнеме многу нови проекти. Јас се гордеам со 2 проекти кои што се важни за општеството, не толку за спортот, да, меѓутоа и за општеството, кој што е салата Вулким, кој што набрзо ќе има пресконференција и ќе отпочнеме со реконструкција. Его таа сала еднаш веќе беше реконструирана, па 10 години остаена да пропаѓа. Ја начекавме во една ситуација и состојба катастрофална. Не знаеш колку време сме зборувале за таа сала во утринскава програма, со кој не реално. Во живо сме се јавувале од сала. Конечно да ред и секоја чест да тоа се седи. За колку време очекувате да... Па мислам дека договорот е 15 месеци, меѓутоа сигурно сум дека ќе завршиме порано. Најважно од се е што почнавме, ние работиме на салата Уким веќе помалку од една година, околу една година, затоа што имаше навистина некои законски недоречености околу таа сала, чија е надлежноста, кој е собственик на чие земјиште. Успеавме тие работи да ги разрешиме и веќе објавен е и завршен повикот за реконструкција, компанија која што ќе реконструира, потпишан и договорот и веќе од наредната недела, сега мислам дека се екипите кои што расчистуваат, бидејќи има многу стакла, ѓубре
во салата, мислам дека екипите се на терен да го расчистат и мислам дека следната недела во текот на следната недела ќе имаме пресконференција кај што ќе објавиме дека навистина почнуваме со реконструкција на таа сала. И сега кога некој вложил 120-30 милиони, не знам колку предходно во таа сала, сега од негрижа на сите институции буквално, повторно треба да се вложуваат пари кои Но се направи нова некоја, да. Тера разбирам, така е, штета. 120-130 милиони се сериозна сума на денари, на пари кои што може да се вложат на друго место, меѓутоа пак е повторно треба да работиме малци на одговорноста дека нешто ако не е мој не значи дека треба да го уништувам. Сега чува ќе биде салата конечно? Салата во моментов е сопственост на Министерството за спорт. Добро. Кога ќе завршиме со реконструкција, ја предаваме на УКИМ. И УКИМ ќе има надлежност да ја раководи. Надлежност да ја раководи и да се грижи нормално и за нејзино стопанисување, меѓутоа и за одржување на хигиената и за безбедноста на салата. Добро, и расадник да го спомнеме. Од големите проекти, реално. Тоа е веќе, јас споминав пред некој ден, тоа веќе ми личи за готово. Па готово е, да, при крај тој проект. Расадник е еден од проектите кои што навистина се гордеам, од причина што Расадник 20 на години, не знам дали се сеќавате, беше оставено како едно дубло, беше едно собиралиште на наркомани и на луѓе кои што бездомници живееа во таа сала, и околината имаше еден базен отворен во околината на салата кој што беше див, така да ние успеавме во соработка со тогашниот градоначалник на Кисела Орци Георгиев, сегашен на Скопје, да направиме заеднички план да салата ја извлечеме од сопствеништво на човекот кој што имаше под закуп да направиме заеднички план да Министерството за спорт ја реконструира салата, а Кисела Вода во тој период да партерното уредување го направи, значи се срушија сите тие базени, сега ќе има преубав парк таму кој што пак е повторно ќе продуцира не само за спортот и за спортските екипи, ќе продуцира квалитет на живот. Затоа што во тој парк ќе биде навистина голем. Мислам дека околу 2000 квадрати, околу 3000 квадрати е големо тоа. Околу салата ќе биде спортската сала кој што е при крај еден дом на сите спортови, ќе биде дом на раковетниот клуб Вардар, меѓутоа и на сите клубови кои што гравитираат на територија на Кисела Вода, и е нешто кое што убава приказна од нешто што било негативна слика во општеството, да направите нешто позитивно и да тоа остави трага во вашата работа. Надвор изгледа многу реално. Сериозна работа вложивме таму навистина. Јас сум секој недела, значи ден недела, не седмица, туку недела кога ден, седмица, него немам пропуштено ден недела да не отидам на контрола на салата до каде, затоа што мора да ги буткате работите и на тој начин, иако тоа не е моја работа, меѓутоа и се смееме со човекот кој што ја изведува салата, кој што компанијата и вика министер, дали може баре една недела да немаме контрола на сала, да можам вика да отидам негде на викенд со семејството, затоа што кога одам јас го викам и него да дојде секоја недела, така да тоа е една работа на која што навистина се гордам, и оваквите проекти се една од причините кои што се нафатив и сакав да бидам на оваа функција, за да оставите трага во општеството и да оставите трага во својата работа. Мислам дека тоа е поентата на секој еден кој што се нафаќа, барем мојата, кој што се нафатив на овој тип на работа. Почнуваме уште две нови сали. Едната е нова почната во Војната академија во аеродром, почнуваме нова сала, се расчистува теренот и позади фудбалската федерација во аеродром. Почнуваме нова сала во Крушево, која што ќе биде центар за подготовки на многу репрезентации. А старата сала во Крушево, што нешто и таму имаше проблеми? Старата сала, таа е во градот, старата сала, меѓутоа таа нема димензии за други спортови, освен за одбојка, и истиот случај е како УКИМ оставена навистина на негрижа, и таа сала не е функционална, и ние во горниот дел на градот правиме една спортска сала која што ќе биде навистина во близина, има два хотели, плански ни е направено тоа, за да сите оние репрезентации клубови кои што одат на подготовки надвор
од Ќе те Македонија. прекинам, извини, тие се овие објекти што ги зборуваш се од програмата оваа година, Сега бидејќи ќе ги гледам почнеме дека тие. над 5 милиони евра од буџетот се издвоени. Тоа се тие проекти? Сега ќе ги почнеме, да. Добро. Меѓутоа тие 5 милиони не ги гледате дека се 5 милиони, некој каже 5 милиони е малце. Меѓутоа тие 5 милиони се средства кои што ќе се потрошат оваа година. Да, во оваа програма, да, година, во оваа година. Значи вие за една година не може, ние ќе почнеме салата, еве новата сала пример во за некои си 40 на дена во аеродром. И вие од април до декември не може да ја завршите салата, значи ќе ви требаат повеќе време. За тој период од 7 месеци се предвидени X пари за салата. Значи дека овие 5 милиони не се 5 милиони, се многу повеќе, меѓутоа 5 милиони оваа година. А секоја сала е поделена на 2 години финансирање, така да плански работиме за тој. Те прекинав, почна да кажа Крушево, спомна нешто друго, па граѓаните сакаат да знаат каде се, што се прави. Не, баш ми е драго што има интерес за на овие теми. Крушево ќе биде центар за подготовки на репрезентациите и на клубовите, затоа што во Македонија не постои планина каде што имате спортска сала квалитетна, затоплена, квалитетно направена со сместувачки капацитети во близина. Не постои. Во Маврово има, меѓутоа салата е навистина нефункционална и не соодейства со цените кои што ги даваат, и направи Министерството за спорт една анализа колку средства се одливаат од државата само за подготовки на репрезентациите и на клубовите. За во други земји, да. За во други земји, одат во Словенија, Хрватска, Србија, преку 1 милион евра само за 4 месеци се одливаат, и ние одлучивме да направиме еден таков потек да се вложува во Крушево, најпрво да си промовираме нешто што е наше автоктоно македонско, и сигурен сум дека Крушево е некако на средина на сите ние, не е многу далеку, и ќе биде дом на многу репрезентации и екипи, и сигурен сум дека Крушево и како град ќе успееме да го исполниме, меѓутоа и како спортска дестинација за подготовки на сите наши репрезентации и клубови. Ова влада и Министерството доделиле над 500 стипендии за млади талентирани спортисти, претпоставувам дека на многумина тоа многу им значи. Па да, секоја година доделуваме помош за 500 талентирани дечиња. Нешто што мене ми представува навистина задоволство, една голема работа, затоа што да поддржите, иако сумата е символична, околу 9000 денари, меѓутоа е помошта важна, меѓутоа и символиката има голема улога, тоа е дека државата го поддржува, го поддржува и ги прати сите оние таленти кои што се во држава. Мене ако ме прашувате лично бројката од 500, мислам дека е преголема. Треба да се направи, според мене, да се намали таа бројка, меѓутоа сумата се зголеми, да остане истата сума која што државата ќе ја дава за тие дечиња, меѓутоа да се скрати, да речеме, на 300 дечиња и да сумата им се зголеми наместо по 9 по 18.000 денари, затоа што реално во денешно време 9.000 денари не се некоја голема се помош, меѓутоа не се некоја голема помош, не може еден пар патики да си купат дечињата, така да сакаме да направиме да има и символика, меѓутоа и да има навистина помош финансиска за семејството на дечињата кои што се бават со спорт, а од друга страна искрено не верувам дека имаме секоја година 500 таленти кои што се бават со спорт, така да има таму, ние направивме некоја почетна ревизија, има многу и таму е злоупотреби. Да, на жалост се користат и децата да се ставаат на списоци за да родителите потоа ги земаат парите, деца кои што воопшто не се бават со спорт. Страшно. Така да жално е, меѓутоа реалноста и ситуацијата е таа и мора да работиме најпрво на тој план, а потоа и да направиме помошта која што државата ја дава за дечињата да биде на право место и да биде финансиски добро поддржана. Имаме ли таленти? Апсолутно, Македонија е сериозно талентирана држава за спорт. Меѓутоа, пак ја повторам, мора да се знае каде да се вложува. Ние не сме нешто екстремно богата држава за да можеме сите спортови да ги финансираме. Ние треба да финансираме... Не знам нешто хокеј да ќе има некој турнир. Па да, ќе има, се појавуваат. Па добро, тоа е интересно. Има секакви федерации, има секакви спортови, ги почитуваме сите федерации, меѓутоа исто од друга страна треба да сме свесни дека државата не може да финансира све. Државата ќе и работиме на план да финансираме одредени спортови, како што кажате вие, да ги финансираме повеќе, а сите други да ги поддржуваме. Државата преку
десетина 12 милиони троши годишно на директно субвенционирање на спортот. Така да мислам дека тоа е една сериозна сума на средства, а како што сте сведоци вие, некои резултати поголеми немаме, што ќе каже само по себе дека нешто правиме погрешно и треба да се промени или начинот на финансирање, или начинот на работа на тие федерации, клубови и така натаму. Види, кај нас се паѓа на грбот на спортистите, ние имаме тешка историја, сменивме знаме, сменивме име, не признаваат и него спортистите најмногу не радуваат, најмногу тоа знаме кога ќе го видиме, најмногу сме критични према, сам на своја кожа го имаш доживено. Се извинам, јас некако цело време се мачам вие ти, затоа што на ти слободно. На ти затоа што толку многу те знам, толку знам каков човек си, каков спортист да тоа министер ми некако ми е второ. За крај ви имаме уште некои 2 минути. Кажи ми што е она што според тебе би сакал да го направиш како најголем твој проект после Салава Расадник пред некојаш да си заминеш од таа функција министер за спорт? Па добро, јас кажав на почетокот, мислам дека барем јас сум таков човек, кога се нафаќам сакам да оставам трага, најпрво во општеството, во спортот, меѓутоа да бидам и пример за моите деца кои што сега се премногу мали, меѓутоа за X години ќе пораснати, ќе бидат свесни за се ова што сега јас го работам, така да мислам дека градењето на квалитетна спортска инфраструктура на територија на цела Македонија, не може да зборам конкретно за проекти, меѓутоа ќе зборам генерално затоа што навистина за една година Министерството за спорт почна и ќе заврши 6 спортски сали, тоа е една сериозна работа која што изминати од цело Министерство за спорт и би се заблагодарил на сите кои што се дел од таа работа ја работевме. За следната година ние во план да почнеме уште 4 нови спортски сали, уште 2 базени кои што ќе бидат поинаку проектирани од овие сега претходниве, и на крај на работата е да се изгради еден голем спортски центар во Скопје и во Битола треба да се градат 2, меѓутоа најпрво во Скопје кој што го имавме во план, меѓутоа лошата комуникација со поранешна градоначалничка на град Скопје го стопираше тој проект, така да сега со новиот градоначалник веќе почнуваме да разговараме и сигурен сум дека еден од главните проекти ќе биде и тоа е мултифункционален спортски центар кој што ќе биде со отприлика 6.000 гледачи, кој што ќе биде за сите спортови, кој што ќе има и детска игротека, фитнес зона, спа центри, нешто кој што ќе биде едно обележје на еден друг дел на градот, да не ги трупаме сите спортски сали само на едно место. Така да спортската инфраструктура, промената или носењето на нов закон за спорт кој што е многу важен, меѓутоа сега во овој момент не можеме да го завршиме затоа што е сериозна работа која што бара јавна дебата, пара многу луѓе да се вклучат во тој процес, работиме на тој процес, меѓутоа тие се работи кои што сакам да ги завршам и ќе остават трага на мојата работа. Да ни дојдеш пак, бидејќи имам уште многу прашања, времето ни е толку. Ти посакувам многу успех во работата, знам каков работиш, знам каков човек, знам колку сакаш спортот и знам колку сакаш Македонија, така што те чекаме повторно во утринската на сито. Благодарам покана. А ви останете со нас, се враќаме по рекламите.